Во Штипската индустријска зона Запад денеска ќе биде пуштена во употреба фабриката за заварени склопни елементи за шасии за автобуси Актива за потребите на белгиската компанија Ван Хол, која има фабрика во технолошко-индустријската развојна зона Бунарџик во Скопје. Според најавите, инвестицијата во првата фаза на фабриката изнесува 3 милиони евра и првично се планирани 50 вработувања. Шпанскиот парламентарец Педро Аграмунт, долгогодишен влијателен член на парламентарното собрание на Советот на Европа, смета дека бојкотирањето на парламентот е бојкот на демократијата. Сите акции треба да се водат во парламентот. Опозицијата има право да каже се, но во парламентот. Бојкотирањето на парламентот е бојкот на демократијата, изјави Аграмунт на маргините на состанокот на Комисијата за следење на обврските на земјите членки на Советот на Европа, која денеска ја разгледа информацијата за ситуацијата во Македонија. Александар Николовски, шефот на македонската парламентарна делегација и заменик председател на мониторинг комисијата, посочи дека комисијата го осуди јавното изнесување на снимки од телефонските разговори. Австралискиот пратеник Лук Симпкинс, председател на Комисијата за соработка меѓу Австралија и Македонија, остро реагираше во австралискиот парламент по најавата на министерката за надворешни работи Џулија Бишоп дека Австралија нема да го смени начинот на именување на Македонија. Реакцијата на Бишоп предизвика гнев во македонската заедница, кој го изрази пратеникот Симпкинс, влијателен член на владеачката либерална партија, кој застапува влијателен член на владеачката либерална партија. Во секој случај, кога зборуваме за прашањето за спорот за името, австралиците со македонско потекло, кои ги има околу 100.000, се чувствуваат навредени од тоа што продолжуваме да го потребуваме изразот поранешна Југословенска република Македонија, изјави Симпкинс во своето обраќање пред парламентот. Министерството за здравство распишува оглас за специјализација на 10 македонски лекари во Белградскиот клинички центар во Србија. Лекарите ќе можат да се пријават за специјализација во 4 области: гинекологија, офталмологија, васкуларна хирургија и анестезиологија. Министерот за здравство Никола Тодоров најави дека се обезбедени и 2 нови специјализации за доктори во клиничкиот центар во Нинберг во Германија. Евентуалниот договор за нуклеарната програма на Иран нагло ќе ги намали цените на нафтата во светот, пишува американскиот весник Wall Street Journal. Иранскиот извоз во изминатите години е значително ограничен од западните санкции, но ако тие бидат тргнати, половина милион или повеќе барели иранска нафта секојдневно ќе се најдат на светскиот пазар, каде и без тоа веќе има голема понуда, сметаат аналитичарите. Иако нуклеарниот договор е далеку од сигурен, иранскиот министер за нафта Биџан Надмар Зангане изјави дека неговата земја е подготвена двојно да го зголеми извозот. Според Зангане, зголемената понуда што ќе обезбеди Иран нема значително да влијае на цените на црното злато.